20. kosar 2018. gospodovo leto. Трет ден во Паланечкиот дел од Источна Македонија, пред тој во Кратовски обевме. Калин, камен се наоѓаме сега. Тука е врвот на Калин камен горе. Прекрасно и времето не послужи. На Кратово. Обавино. Ево, езерото Калин камен. Прекрасно. Тоа е мојата прекрасна Македонија. Убавино. И до поглед. А ове полјанка, ливада. Замисли, миризбата да ја почувствуваш, види и цвекињата. Диши малце, мирис. Убавим, види, околу мене се цвекиња. Опа, ова за мојата наредна љубов. Мојата идна љубов. Три за среќа. Иха! Зевс ве поздравува. Уживанција. Опа! Убавим. Убавим. Прекрасно. Иди зад мене. Малце се потркаваме. Дивина. Тоа е мојата Македонија. Убавине, надванка, види место за кампување. Полјанка, ливада. Тука е и нашиот водич, Стојанче, покрај мене. Еј, шо напред, звезда, а ја те видам уште еднаш. Таа е Весна. Опа! Првата паланчанка што искачи на Монт Еверест и првата жена паланчанка на мотор што помине до север горе од Македонија. Опа, тука уште една имаме наставничка. Од Велес по потеко е иначе Скопјанка. А долу имаме уште една Штипјанка. Од цела Македонија имавме. Специјално дојдени за традиционалниот меѓународен марш, би го нарекол патеката на светците, од Свети Лесновски до Свети Јоаким Оцеловски.